За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Најпрвни честитки, бидејќи наши гости, како што најавивне, се раководството на РК Прилеп, стручниот штаб и од ракометот еден представник, бидејќи нашето студио не може да ги собере сите 12, 15, 17 или 20 луѓе, на кој што навистина искрено сакаме да му честитаме, да му го честитаме останокот во супер ракометната Лига Мажи. Здраво за Александар Мариновски, председател на ракометниот клуб Прилеп, Горан Кузмановски, тренер на ракометниот клуб Прилеп и еден од актерите Давор Шуковски. Здраво. Добре, ми дојдовте во студиото. Честитки најпрво, навистина сме горди што ни овозможивте и идната година да го гледаме РК Прилеп во Суперлигата. Од еве ќе почнеме од Александар, како председател на клубот, вака од синоќа, како ги гледаш твоите анализи со РК Прилеп? Остануваш ли председател на клубот? Да. Благодарам за честитките. Ова беше една тешка и напорна сезона. Сите знаеме колку беше тешко да се обстани оваа година, поради тоа што имавме 16 екипи. 14 беа плюс Вардар и Еврофам. И беше една од најтешките сезони која што јас памтам во моето председателство во клубот. Сите го дадовме максимумот од стручен штаб, од управа, од играчи и надвор од тоа да дојдеме до еден успех, да обстанеме во оваа најтешка сезона, па мислам дека може би во историјата на ракометот на Македонија. Плеаутот беше стварно напорен и тежок. И мислам дека заслужено сме таму каде што сме го освоивме првото место во плейаутот и заедно со Тиквеш обстануваме и наредната сезона Радовиш игра бараш со вториот од прва лига, но се надеваме дека и тој ќе остане. Кузмановски, вие на почетокот на првенството ве третираја како аутсайдери, но сега докажавте и потврдивте со екипата дека можете многу повеќе и можете да прередувате голем број на изненадувања. Колку победи, колку порази, како ти ќе оцениш оваа сезона? Па како што кажа Александар, беше стварно една тешка и напорна сезона. Пред се, што РК Прилеп, можам да кажам како дебитанти, например, како дебитанти, јас како прв тренер на екипата, некој играч што првпат играе во Суперлига. Исто така, на некој играчи што му дадов да бидат лидери и носители на оваа екипа и го износија тој терет и го донесува на прав пат. Пред се да кажам дека оваа сезона беше исто така тешка заради пандемијата, се играше, не се играше, бевме во изолација, болни од ковид. Некако не смееме и тоа да го заборавиме, затоа што до нова година, до која што се играше нормално првенството пред да се влезе во плейоф и плейаут, ние мораме да потенцираме дека имавме и шанси да влеземе во плейофот. Дали некако се консолидиравме после нова година, кога влеговме во плейаутот, до последно не знаевме колку екипи ќе обстануваат, колку екипи ќе одат во втората лига. И кога добивме информација дека од вкупно 8 екипи, 5 екипи остануваат, фактички таа шеста екипа ќе игра бараш, малце ни дојде на потешка задача за да дојдеме до целта. Нема да зборувам за првиот дел, затоа што најбитниот дел беше после нова година. Ние можам да кажам дека првите две кола игравме со Golden Art тука и во Работнички во Скопје, каде што изгубивме тие две утакмици и некако шансите за обстанок ни беа минимални. Јас имав еден состанок после со тоа со играчите и им кажав дека во живото за да успееш мора да идеш по тешкиот пат. И тоа се покажа дека ние во последната утакмица против Тиквеш обезбедивме пласман за освари прво место во плейаутот и обстанок во Суперлигата. Затоа што синокешната утакмица со Тиквеш многу значеше дека со пораз ние бевме во втора лига, а со победа на првото место. Толку беше неизвестно и
искрено да ви кажам, сум доста задоволен од оваа прва сезона. Со победи и порази немам направено некоја анализа, само да во овој плейаут и имаме 4 порази и останатите утакмици ги победивме. Шопски како актер. Ајде да видиме како ти ја виде вчера го виде на преварот. Што беше пресудно за да победите? Изненачено 12-12, па на крај еве еден прекрасен резултат кој што велнесе во елитното друштво идната сезона. Пресуден беше мотивирачки говор кој го добивме на полувреме од Горан. Многу сум радознала, да, многу ме интересира што ви каже тренерот. Пресудно беше тој мотивирачки говор од Горан и од еден од поискусните капитенот Ревас Чантурија. Кога влезе во соблекувал на Горан, сите бевме како, да речем, успани од утакмицата, не знаевме во која ползоди над преварот. Свесни бевме дека со изгубена утакмица ние отпаѓаме во втора лига и едноставно Горан ни ја крена само довербата, ни ја крена, ни постави една задача, една цел. Тоа што сега го кажа, дека мора по потешкиот пат додиме за да успееме во животот, тоа истото ни го повтори, едноставно кај играчите вроди како повеќе самодоверба и кога излеговме на терен, мислам дека го оставивме срцето на терен за да победиме. Ти си еден од носителите на играта, се одгледа тоа што играш лев бек, често даваш и доста голови, имаше и надпревари каде што твојот гол беше пресуден. Имате разни играчи во екипата, некој е, како што рече тренерот, се прв пат во Суперлига играат, некој играат во репрезентација, не како ти, некои го биле постари и, да речам, не се совпаѓаат со овие помладите. Како се тоа функционира во ракометниот клуб Прилеп? Ние сме еден дел на фамилија. Често сме излезени заедно, се дружиме секогаш, никој не се дели. Никој не е како нападно према играчите, во смисла секој со секој го се поддржува. Сите сме за еден, секој еден е за сите заедно. Тоа е значи една повод за успехот, да. Така би рекла. Може би дружбата и заедничкото дружење. Александар, би сакала да те прашам како ти се плановите за идната година. Дечки ве останаа во Суперлигата, ќе играат во Суперлига, Прилеп ќе има значајна улога бидејќи ќе може да гледа суперлигашки надпревари. Досега ги гледавме ете на YouTube каналот, но верувам дека оваа пандемија ќе не напушти, па со знамиња ќе навиваме и ќе доаѓаме тука да навиваме за ракометниот клуб Прилеп, салите ќе бидат преполни. Какви се можностите, какви се условите за тренирање, какви се плановите? Сметате ли дека треба да се екипата да добие нови засилувања или пак останувате на она што сте, или се уште нема направена некаква анализа? Јас можам да кажам, поради тоа што секој спорт има одреден буџет и мора да го следите буџет, можам да кажам дека и за наредна сезона имаме договорен одреден буџет кој што би бил сличен како и оваа година. Засилувања според мене треба да има, но тука ќе одлучи и тренерот, стручниот штаб. Да се надеваме дека конечно би можеле да влеземе и во универзалната сала, тоа да биде тоа еден дом на ракомет од последниве не знам колку, 20, 30, 40 можеби години. Мислам дека заслужуваме да бидеме во таа сала и дека со таа добивка која имаме, таа сала, мислам дека имаме еден играч можеби повеќе. И дека ќе се издејствува да биде тоа наш дом на ракометниот клуб Прилеп. Но отом потом се надеваме дека ова лето ќе биде малце добро и за нас, да одмориме од овој притисок што го имавме и со нови сили од август почнуваме да работиме повторно. Како што кажав, за околу играчкиот кадар голем дел би требало да остане и засилувања според мене треба да има. Вие сте долго време спонзор на РК Прилеп. Да. Тешко ли да се одржува еден клуб? Помагаат ли останатите фирми? Вие веќе, би рекла јас, ракометот вие во крвта, го сакате веќе спортот и да. Се обидувате на секој начин да го одржите клубот. Едно време беше неизвестно дали ќе обстане клубот.
потоа се најдоа сили и можности повторно да се задржи клубот и нам ни е драго и како Прилепчани и како град што РК Прилеп постои, бидејќи овде кој секогаш била еден расадник на млади ракометари, на луѓе кои што го знаат ракометот, зборувам и за спортски работници, зборувам и за тренери. И Горан е Прилепчанец, без оглед на тоа што патувал и живеел на различни места, така да верувам дека имаме квалитетни луѓе кои што можат да го пренесат ракометот, да го играат ракометот, но колку е тешко да се одржува, посебно еве во време на пандемија, па и воопшто, кога фирмите тешко обстојуваат, кога економијата е така речи на маргините, како може да се одржува еден клуб, треба ли помош? Па секако дека треба помош, финансите се главен дел за да може еден клуб да остане, не е битно дали ракомет, фудбал или кој било друго спорт. Како што знаете, до пред 2 години би ние бевме 3, можеме да кажем, горе-долу испаѓаме или продолжуваме Суперлига, но финансиски стабилно застанаме. Последните 2 години бевме стварно максимално коректни од страна на управа према стручен штаб и играчи. Планирам да продолжиме така. Оваа година беше малку стресна, со пандемијата, бизнис секторот не беше многу расположен за финансирање. Морам да се заблагодарам на Мермерен комбинат, кој ни помага финансиски, реализира ваучерот кој ни го дава Агенција за млади спорт и Ракометна федерација. Тука е конфекцијата кули и дел имаме од Обштината. Но сакам да кажам дека најголем дел од Мермерениот комбинат Прилеп, кој што ни е стварно играч број 1. Поддржувач на ракометот, да, така. Да. На нашиот клуб и се надевам дека и во иднина ќе постигнеме договор за финансирање. Се надевам дека ќе најдеме некои други спонзори од град, поради тоа што бизнис заедницата во Прилеп е стварно голема и дека може би да одиме еден чекор повеќе. Како што кажав и пред 2 години, ова ќе биде еден проект. Не можеме да кажеме дека го враќаме ракометот во Прилеп. Тоа ќе биде еден проект за еден исчекор понапред. За да може да се посветиме на младите категории малку повеќе. Оваа година беше многу тешко заради салите и заради ковид протоколи кои ги имавме и кои не смеевме да ги користиме салите, но се надевам дека од септември месец ќе можеме слободно да функционираме и дека има голем интерес за ракометниот клуб Прилеп, за членување на нови членови, за почеток на тие најмалите категории и нормално тоа ни е најбитното. Кој што сега моментално не функционираат во не функционира рамка, заради, кој што треба заради, да функционираат. Заради ковидот не функционира и стварно ни е жал што оваа сезона нема. Ги нема тие младински категории кои што еве сега веќе почнуваат да функционираат и ќе има се надпреварува тоа првенство, но ќе биде кратко турнирски и не можеме да очекуваме нешто многу повеќе од тоа. Но се потврди дека пак Прилеп е на темелите на младите, да, кои што никнува кога постоеше река Прилеп од пред неколку години постојат тие младински категории, но сепак искуството пресудува. Остануваат ли истите играчи, останува ли тренерот во РК Прилеп? Дали Кузмановски останува како тренер тука? Па, начално пред почетокот на сезоната, со председателот се договоривме на соработка од 2 години, затоа што, да бидам искрен, премалку една година, за да, исто како за мене, како за некој искуство тренерско и за играчите, се договоривме на 2 години, испланиравме ако обстаниме во Лига да одиме малце еден чекор погоре, затоа што исто така ќе им треба и на играчите на друга можност да се докажат во малце појака Суперлига него оваа година што беше. Јас останувам дефинитивно, значи може да кажам дека веќе како тренер нема да имам одмор, затоа што ќе почнеме уште од сега да почнеме да се гради екипата за следната сезона. Ќе настојувам да земеме појачување 2 до 3 играчи, зависно од, како што кажа Александар, и од буџетот, и од можностите. И најискрено да кажам дека тие појачувања не би биле ради реда, туку би биле појачувања каде што ќе се вклопат во нашиот систем на играње и ќе ни помогнат.
затоа што појачувањето мора да биде над сите играчи што се тука. Затоа се вика појачување. 90% од играчите ќе останат, затоа што искрено да ви кажам, сум задоволен од нив, затоа што знаете како пред сезона да ми го дадеше некој во прво место плејофот, ќе речев, а ова е максимумот. Но вчера после завршената утакмица реков дека не е ова максимум, дека можат уште. Дали времето така покажуваше дека од месец во месец растевме како екипа и морам да го пофалам председателот Александар, пошто е можда 10-11 години во ракометот, кога завршивме во декември таа прва полусезона, кажа, овие деца ки играат по плеаутот многу подобро него првата полусезона и испадна така за чудувачки. Јас верував, искрено верував, али не верував дека ќе завршиме вака како што треба. Колко е тешко да се спои искуството и младост? Момци или момчиња кои што, би рекла јас, и голобради играја во екипата и возрастни кои што, или искусни ракометари кои што се обидуваат да, ете, да издојуваат победа на надпреварите. Тешко е ли да се спои тоа поврзување помеѓу ракометари кои што, ете, прв пат играат во Суперлига и ракометари кои што имаат искуство во тоа? Како чантурија е така? Да. Сега да напомениме, мислам да бидеме реални, имаме капитен Резо Чантурија, каде што играв на позиција десно крило, он не може да, он во соблекувалната на тренинг, стварно има голема помош од него, али он не може да ја води екипата како лидер, пошто он неговата позицијата. Така. Тука морам да го напоменам, има доста помош имавме од Александар Тренчевски, кој што е еден од поискусните, бивши играч на РК Прилеп. Неговото искуство во одбраната доста ни помогна да се консолидираме во тие одбранбени задачи. Останатиот дел на играчите беа тие, како што кажувате, голобарди, тука се Давар Шоковски и Зура Цинцанзе, кај што се генерацијски тука, значи 22-23 години, али јас пред се морам да им метнам од следната сезона дека повеќе нема тоа млади или стари или искусни или неискусни, имате добар или лош играч. Знаете дека во европскиот ракомет веќе има 17, 18, 19 години кога што се лидери во врвни јаки екипи, мора да му го метнам тоа, да не мислат дека повеќе се млади, да размислуваат. Малку одговорност да има, така, сите имаат иста одговорност, сите седум кои што ќе излезат на терен, еден униф и Шоковски. Те слушаат ли кога нешто треба да им кажеш, некоја задача треба да му дадеш на терен? Најчесто да. Ама сепак не сум јас таков тип на играч да, кога станува збор со постари, како Резо и како Чантурија и како Тренчевски, пробам јас да земам нешто од нив, да добијам нешто плюс за мене. А често пати сакам на помалите, помлади што се на моја позиција, да му пренесам нешто што сум добил. Кој надпревар ти бил најтежок? Кој надпревар вака ќе го паметиш? Може би овој последниот ќе го паметиш најмногу, не знам. Дефинитивно да. И беше еден од можеби најтешките, и психички беше тежок. Физички можеби не толку многу колку што беше психички тежок. Но еден од најтешките дефинитивно било Golden Art на гости. Како една од најтешките надпревари. Да. Александар, ги чека момциве подготовки, се планирате ли буџет за тоа, остануваат ли тука во Приле, планирате ли некаде да одите, како ви е планот на раководството, на стручниот штаб, еве и прашање догора? Стручниот штаб не е многу за подготовки, повеќе е за турнири. Па, пошто се тие одлучуваат околу тие работи, стручниот штаб одлучува околу тие работи, ќе оставиме на нив. Но ние секако ќе бидеме припремени за нивните барања да ги исполниме. Сепак не чека една тешка сезона. Горан има големо искуство надвор од Македонија, играл европски ракомет, значи точно знае што треба. Ние како управа се надеваме дека ќе можеме да ги исполниме поголем дел од барањата кои ги имаат према нас. Дали тоа се играчи, дали тоа се
одредени работи кои што би биле обош. Да, да, точно конкретно, мислам дека Прилеп има доволно. Се надеваме дека во соработка со општината и со спонзорите дека ќе најдеме што обезбедиме оптимални услови за работа. Недостасува ли публиката на терен? Можеме ли да очекуваме идната година да публиката не биде седми играч? Или очекувате ли идната година публикава да биде седми играч? Какви се видувањата за тоа? Па се надеваме, значи и 30% да дозволат во салите ќе биде доволно за за играчите, затоа што тоа би било едно искуство плюс за нив да се игра пред полна сала. Ја мислам дека народот не само во Прилеп и општо во Македонија веќе е желен за спорт. Сите сали би биле полни следната година во Суперлигата, пошто секаде ќе има доста квалитетни утакмици. Да не забораваме дека еден Вардар може да гостува во Прилеп, еден Еврофарм, каде што се екипи на кои што играат во Лига Шампиони, ќе биде доста интересно. А ако дозволат 100% и ако влеземе во таа универзална сала, би се вратиле ракомето на да. Местото каде што му припаѓа во Прилеп, бидејќи навистина условите се многу важни. Ти самиот рече дека од утре започнуваш веќе со работа. Што е план? Што се планира? Па планот околу играчкиот вака, кадар, околу подготовките? Играчкиот кадар, како што кажав... Нема одмор, нема мирување? За мене не, затоа што, како што кажав, од играчкиот кадар, 2-3 засилувања, ќе почнеме преговори со нив. Председателот ќе разговара околу условите. Јас не сум за... ќе почнеме валјда крајот на јули, почетокот на август, ќе видиме во кога почнува првенството. Јас сум повеќе за турнири, за уигрување на екипата, да одиме малце надвор од Прилеп, да не биде монотоно само во Прилеп, додека припремниот дел би го правеле тука во Прилеп, како што беше и прошлата година, затоа што мислам дека нема потреба од тоа, како да кажам, едно старо време кога се одело на припреми, се трчало надвор, веќе е ова малце по-друг ракометот сега. По-друг ракометот сега. Тој дел би се завршил тука во Прилеп, тој на физички план. Јас сум еден тренер и тоа го почитувам дека од прв ден кај мене со топка ракометарска, значи нема суво трчање. Затоа што сепак ракометот е еден колективен спорт со топка. И овие млади деца мора да се усовршуваат, да усовршуваат техниката, брзината, да имаат агилност и седат понатаму. Кој надпревар тебе ќе ти остави најголем печаток? Кој сметаш дека ти бил најтежок надпревар? Кој сметаш дека ете бил надпревар кој што не си очекувал да добиеш победа, но еве момците победиле на некој надпревар? Ако анализираме од страна на она што изминатава сезона се случуваш. Па преокрет, ќе се согласам со Давар, преокрет беше утакмицата со Голден Арт во Скопје. Значи главниот конкурент за обстанок. Ние имавме, како ја, ќе се навратам нешто од мојот, значи први две кола, две изгубени утакмици, и немавме, не можевме да киксаме веќе. Таа во Скопје беше доста интересна и тешка утакмица, затоа што цело време се менуваше резултатот, 2-3 разлика за Голден Арт, 2-3 разлика за нас, беше еден динамичен, брз ракомет од двете страни, пошто Голден Арт исто е една млада екипа составена од сегашни репрезентативци на Македонија. И на крајот виновникот за нашата победа сепак беше Давар со голот во последната секунда, и јас после завршувањето реков ние 100% остануваме, затоа што така сакал Господ да победиме. Вчера морам да напоменам дека го пречувствував тоа, јас сум и таков приватно малце ги пречувствувам работите пред време дека ќе биде лошо прво полувреме, затоа што беше голем притисок за играчите, пред се за дека да се биде или не беше такмицата. Но јас реков подобро да биде тоа прво полувреме него да биде второ полувреме. Но ги оставив намерно малце и бев потивок и не им забележував ништо затоа што грешат, затоа што знаев дека веќе вториот дел ќе биде подруг. И во собликуваната само им кажа 2-3 реченици и успеавме за брзо време да се консолидираме и да преминеме во едно водство од 5-6 разлика и да добиеме на сигурност. И таа очекувана победа.
Јас уште еднаш ви честитам што влеговте во елитното ракометно друштво, што идната година ќе имаме можност повторно да гледаме суперлигашки ракомет тука во Прилеп. Ви благодарам што не бевте гости и нема да ве задржуваме, сакам да ве оставам да уживате во она што го имавте, победа, и верувам дека се уште сте под импресии на вчерашниот надпревар. Ке ни видите секогаш, драги гости, ние како Радио Пела, радио кој што го сака спортот, задолжително ќе ве следиме, ќе ве поддржуваме и ќе настојуваме да ракометот биде број 1 во Прилеп. И благодарам уште на што бевте гости во Радио Пела.